Голем број технички иновации прикажани на CES Лас Вегас прават вестите од саемот за потрошувачка електроника како ехо да се среќаваат и после неговото завршување. Една меѓу многуте такви е и одржувањето на првата еден на еден трка на автономни болиди, на која настапија девет тима од осум земји кои претставуваат 19 универзитети. Победник беше заедничкиот тим на Политехничката школа од Милано и Универзитетот од Алабама, кои ја однесоа главната награда од 150.000 долари. Втори беа германските студенти од Техничкиот универзитет од Минхен, кои си отидоа дома побогати за 50.000 долари. Сите тимови настапија со прилагодени Далара AV21 болиди опремени со по три Luminar Hydra лидарски сензори, кои обезбедуваат долгометно надгледување на околината во опсег од 360 степени, потребно за безбедно автономно возење со високи брзини. Колкави покажува рекордот забележан од победничкиот болид, кој постигна максимални 278 километри на час. За впечатокот да биде комплетен се погрижи роботот на Boston Dynamics, кој мавташе со карираното знаме. Пионерските чекори на ваквите натпреварувања беа направени пред две години, кога 40-тина универзитетски тимови од 14 американски сојузни држави и 11 од странство се договорија на овој начин да го демонстрираат напредокот на автономните технологии, овозможувајќи истовремено и нивно тестирање во екстремни, но сепак реални услови.